Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Отсуство на дебата во медиумите, зошто се случува тоа? За да постои дебата, потребно е да постојат слободна платформа или слободни платформи преку кои слободните граѓани со рационална аргументација ќе можат да конструираат или да креираат нешто што може да се нарече јавно мислење во име на одбрана на општото добро или на јавниот интерес. Неколкуте елементи од кои што е составена оваа дефиниција, така да ја наречем, која што сега ја спомнав, во Македонија отсуствува плодната почва за дебатата да постои како слободна дебата. Например, слободната платформа беше узурпирана, значи концептот на слободна платформа. Тоа значи дека традиционалните медиуми последните 10 години беа целосно колонизирани од партискиот и државниот елемент, тие два, како што можеме да видиме во последните извештаи на Европската комисија, се целосно, нивната линија е целосно избришана, не знаеме каде почнува едното, каде завршува, каде почнува другото. Значи, платформата, слободната платформа не постои. Понатаму, кога зборуваме за рационална аргументација, зборуваме за тоа дека во медиумите треба да отсутствува, што е можно повеќе, популистичкиот дискурс, кој што не оперира со аргументи во експликацијата, туку се занимава со симплификување, односно поедноставување на политичката и обществената стварност. Без рационална аргументација не може да постои дебата. И на крајот, сето тоа резултира со отсуство на, да речеме, консензус околу тоа како треба да се уредуваат јавните работи. Поради сето ова, во Македонија може да се каже дека отсуствуваше дебата последниве години. Зошто отсуствува дебатата? Заради тоа што, како што знаете, Македонија е врамена во земите кои што се хибридни режими. Хибридни режими би значило дека се тоа земји кои што манифестираат авторитарни квалитети. Во таква поставеност, иматели, оние кои што ја поседуваат моќта, имаат интерес целосно да го убедат гласачкото тело, публиката и така натаму во исправноста и во непогрешливоста на наративот кој што сакаат да го конструираат. Едноставно, тој наратив не смее да има никаква дупка, никаква пукнатина, која што ќе овозможи јавноста да креира некој тип на контрадискурс со кој што ќе го предизвика, да речеме, доминантниот наратив. И тука се појавува проблемот. Дали ние во овој момент, при вакво отсуство на дебата, можеме да речеме дека граѓаните имаат шанса да донесат информирани одлуки? Што се случува сега? Малку се менува во последно време тој сооднос, гледаме дека има некакви обиди, може би подотварање на вратата за дебата во медиуми, дали е тоа доволно или не? Јас мислам дека последнава криза треба да се гледа ужасна каква што е, треба да се гледа како опортунитетна структура на можности. Затоа што најнаш гледаме како чекорите на определени институции, еве ќе го спомнам специјалното јавно обвинителство, например, го дестабилизираат доминантниот наратив. И наеднаш, тие кои што ја поседуваат моќта, наеднаш треба се чувствуваат за потребно на јавноста нешто да ја објаснат. Оно што се случи вчера, например, со пресконференциите на СЈО и на Министерката за култура, е класичен пример за тоа. Наеднаш некој треба нешто да објасни пред јавноста. Сакам да кажам дека консолидирани институции или институции кои што манифестираат дека го работат оно што треба да го работат, односно му служат на јавниот интерес, можат да го дестабилизираат овој однос на силите во кои што наративот е непредизвикан. И од тука може да се одмотува еден нов развој на настаните во кој што е можна
аргументирана дебата во кој што е можно да постојат слободни платформи на кои што таа аргументирана дебата ќе се одвива и на крајот таа аргументирана дебата би конвергирала, би водела кон креирање на некој тип на консензус за тоа што е јавниот интерес и како треба да се избориме за општото добро. Што може друго да се направи? Што може да направат и медиумите, а и другиот дел од јавноста, за таа врата целосно да се отвори? Што треба да направиме едноставно во наредниот период? Вие бевте долго време и новинар во BBC. Што велат искуствата, ете, да речеме, од некои по-развиени демократски системи? Како да се предизвикаат тие што треба да дојдат на дебата, да дојдат на дебата? Како да се засили притисокот на јавноста? Медиумите и новинарите треба да бидат сојузници на оно што можеме да го наречеме граѓанско општество. Тие треба да бидат моќ наспроти, моќ која што ги држи во контрола имателите на политичка моќ во земјата. Истовремено, медиумите треба да бидат актер кој што треба да ги инволвираат граѓаните во низедна партиципативна платформа за врската помеѓу тоа што е граѓанската, да речеме, идеја и волја за развој на ова општество, да врши притисок врз оние кои што поседуваат политичка моќ. Така што улогата на медиумите и на новинарите во таа смисла е двојна. Од една страна, тие треба да овозможат партиципативност, од друга страна, самите по себе треба да бидат сојузници на граѓанското општество и самите по себе да вршат исто така притисок, поставувајќи ги вистинските прашања, отворајќи ги вистинските теми, впуштајќи се во истражувачко новинарство и други, да речеме, новинарски стратегии со кои што тие ќе мора да вршат функцијата за која што се фактички тука. Ноќен експрес на канал 77.